дневникот на регионалната телевизија од ВАК ќе гледате. Продолжува проблемот со странските туристички водичи, пуштени во употреба семафорите кај железничка. Куче бездомник ги вознемири станарите на зграда во Охрид. Иванов на ауденција кај папата Франциск. Кривични за бесправно градење и несовесно работење во служба. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска. Покрај нив и избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Потребна е туристичка полиција за надминување на проблемот со странските туристички водичи. Претседателот Иванов се сретна со папата Франциск. Самит на G7 во Италија. Потребно е формирање на посебна туристичка полиција која ќе се справува со туристичките водичи кои ги носат странските туристички групи со себе. Климен Наумов од Сдруженијето на туристички водичи и придружници Кеј Охрид вели дека овие водичи гледаат колку можат да ги избегнат инспекциските контроли. Продолжува проблемот со странските туристички водичи кои водат групи во Охрид. Климент Наумов од Сдруженијето на туристички водичи Кеј вели дека колегите кои се занимаваат со водење на турски групи секојдневно се жала дека овие групи на туристи биле водени од нивните турски водичи, на кои или не им се плаќа дневница или пак ги водат групите во раните утрински или доцните часови со цел да се избегнат инспекциските контроли. Треба да се разговара и да се мисли на еден нов момент да се создаде една инспекциска служба која што ќе биде конкретно за сите деанија во туризмот. Туристичка инспекција, туристичка полиција. Барем за тоа се зборува, не знам колку време. Значи, која што ќе биде профилирана, составена од луѓе кои што се познавачи и на културното, и на природното наследство, кои што ги владеат оние особености и кои што имаат познавање, широки познавања, не само во туризмот, кои што ги познаваат законите и кои што би можели да санкционираат такви случувања. Потребна е туристичка полиција која ќе биде запознаена со сите сфери од областта на туризмот и законските мерки за справување со соодветните ситуации. Треба да се направи едно тело кое што ќе добие ингеренција од повеќе министерства за да може во реално време на одредено место да изврши санкционирање, инспекцијски надзор и така натаму. И доколку установи некои нерегуларности, да може да издаде мандатни казни или да го спроведе лицето на брзо судење. И во рок од помалку од 24 часа да биде наплатена казна. За да се казни странски државјанин, инспекторите од локалната самоуправа немаат ингеренции да им го одземат пасошот. Потребно е инспектор од пазарната инспекција со полициска придружба, со што имаме мешање на три сфери, додава Наумов. Пуштени во употреба семафорите на пресекот на улиците Железничка и Кленовец. На барање на граѓаните, а во рамки на програмата за работа на секторот за комунални дејности, сообраќај и улици во соработка со СВР Охрид, денеска во употреба беа пуштени семафорите на пресекот на улиците Железничка и Кленовец. Оваа крстосница беше позната како место каде што се случуваа голем број сообраќајни несреки. Од секторот за комунални дејности, сообраќај и улици сметаат дека со поставувањето на семафорите ќе се зголеми безбедноста на одвивање на сообраќајот. Станарите од зграда на улицата Васил Главинов во Охрид денеска беа исплашени од куче бездомни кое влегло во нивната зграда. Помош во отстранувањето побарале од Сдруженијето за заштита на животните анималија, од каде прво добиле непристоен одговор, но потоа од анималија излегле на терен и го отстраниле кучето. Куче бездомник кој денеска влезе во станбена зграда на улица Васил Главинов во Охрид ги вознемери станарите кои реагираа до нашата редакција. Велат не можеме да излеземе надвор, а нашите деца не можат да отидат на училиште. Реагирале до Сдруженијето за заштита на животните анималија, од каде побарале помош во отстранување на кучето, но оттаму добиле непристоен одговор. Ало, добар ден. За куче осегуваме од стамбена зграда. Добро, бе, ќе шо вие вас? Абе, господи, не можам децаво да...
Сепак и покрај таквата реакција од анималија, тие излегле на терен и по неколку минути го отстраниле кучето бездомник од зградата, пошто станарите ги продолжиле своите тековни обврски. Здружението за социјални иновации Арно објави конкурс за зелени бизнис идеи кои промовираат традиционална изработка на производи кои користат ресурси од локалната заедница и потекнуваат иновативни идеи за развој на животната средина. Филантропија преку зелени идеи е годишен конкурс кој поддржува развој на мали локални одржливи бизнис идеи во Албанија, Косово, Македонија, Црна Гора, Србија и Босна и Херцеговина. Конкурсот се однесува на зелени бизнис идеи кои промовираат традиционална изработка на производи кои користат ресурси од локалната заедница и потикнуваат иновативни идеи за развој на животната средина. Посебно се напоменува да се аплицира со проекти кои ќе дадат придонес кон развојот на локалната економија, кои ќе имаат долгорочно обштествено влијание и ќе предложат користење на чиста енергија во нивниот предложен процес, технологија на изработка, односно производство. Тројцата национални победници ќе бидат представници од Република Македонија на форумот за развој на филантропија во Западен Балкан, кој ќе се одржува од 27 до 29 јули 2017 во Црна Гора. Избраните проекти ќе треба да се презентираат од страна на представници на проектите за време на форумот. Избраните три национални представници од тимот на Арно ќе добијат насоки и поддршка во однос на подготовката за презентација на нивните идеи на форумот. Победниците добиваат по 10.000 долари за реализација на идејата во своите земји. Новитет е што оваа година во Македонија Асоциацијата за менеджмент консалтинг МКА 2000 обезбеди награда за тројцата национални победници. Секој од нив ќе добие менторска поддршка во вид на ваучери за користење на сертифицирани консултантски услуги. Повикот за доставување на зелени идеи е отворен до 15 јуни. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов денеска во Ватикан на аудиенција кај поглавар на Римокатоличката црква, неговата светост папата Франциск. Иванов оствари средба и со државниот секретар на Светиот престол кардиналот Пиетро Паролин. На аудиенцијата како дел од државно-црковната делегација предводена од председателот Иванов присуствува и министерот за надворешни работи Никола Поповски како и амбасадорот во Ватикан Звонимир Јанкуловски. Во рамки на манифестацијата Македонија во чест на Свети Кирил, Иванов вчера ја посети базиликата Свети Климент во Рим, каде положи венец на гробот на Свети Кирил. Македонскиот претседател ја посети базиликата Санта Марија Маджоре, каде на негова иницијатива во знак на благодарност од името на целиот македонски народ во 2015 година беше поставена спомен плочата на македонски јазик во чест на словенските просветители браќата Свети Кирил и Методи. Иванов ја посети базиликата Сан Паоло, каде положи цвеќе на гробот на апостолот Свети Павле. Председателите на ДУИ и Движењето за реформи на ДПА Али Ахмети и Зијадин Села ретерира од тиранската платформа. Познавачите на приликите очекуваат наскоро истото да го направи и Движењето БЕСА. Али Ахмети ретерираше од тиранската платформа. Откако военна изјава штуро најави дека само дел од тиранската платформа ќе бил вклучен во програмата на новата влада, синоќа во изјава за медиумите уште појасно во очи дека отстапува од тиранската платформа, откако Зоран Цаев беше приморан да потпише изјава со гаранција кај председател на Република Македонија Ѓорѓе Иванов за да го добие мандатот за формирање влада. Partive politike shqiptare, është një deklaratë programore, e cila është e përfshirë në të gjitha programet e partive të politike shqiptare, dhe unë nuk mendoj që paraqet as rrezik, po as edhe ndonjë thush anashkalim të çështjeve që kanë të bëjnë me perspektivën dhe që kanë të bëjnë me stabilitetin e vendit dhe të shtetit. Dhe të ajo deklaratë është në të mirë të Republikës Macedonisë, është në të mirë të rajonit, dhe të ka çështje shumë të rëndësishme, si që është antarësimi i vendit NATO në bashkimin Europian, zhvillimi ekonomik, zhvillimi i barabart i rajoneve, thot asgjë të keqe nuk ka dhe kryesisht pikat kryesore të asaj deklarate jenë të përfshira në programin qeveritar. Po, ka
çështje në atë deklaratë politike, të gjithë të cilat do të shtrohen për diskutim publik dhe nuk është fshesi dhe s'do të mbahet asnjëherë në fshesi, ato për ato çështje që kemi ngritur aty, sigurisht në të ardhmen do të paraqitem edhe si iniciativa për të diskutuar me opinionin, me publikun. Po kraj Ahmeti, sore të rira që kiton sino kja nastapi i zia din sela. Një gjë është e sigurt, ka pas një mledhje të lëvizjes për reformë, unë nuk kam qenë, e ka u dhejtë sekretari i partisë, dhe kanë marrë vendim që kryesia ngushtë në bastë rrethanave që dhe që faqin për seri të marrë vendim. Por si do që tjetë, unë po të themë sot që një gjë është e sigurt, ne do t'ja kryojmë mundësin mandatari të ri që ajtë qeverisë, me ose pa prezencën tonë brënda në qeverisë. Ne do të kemi ca kërkesa politike që të angojnë shqiptarët dhe gjithë qytetarët tjerë në përgjithësi këtu në Maqedoni, që tjenë pjesë e qeverisë dhe veç më ka pas një takim ndërmjet grupeve të LSDM-s dhe të Aleancës për Shqiptarët, një takim të parë në lidhje me programin qeverisës, në të cilën janë inkorporuar një pjesë e madhe dhe programit tonë, që shpalosën para qytetarëve gjatë zgjedhjeve. Poznavaçit e naprilikit e komentira dhe ka istoto se očekova da se sluči i sostavot na Besa, dviženje to koje celo vreme insistira na redefiniranje na Makedonija. Тоа спорендив значи дека во владината програма која ќе ја презентира Заев не се очекуваат многу елементи од иранската платформа за да не дојде до нов жесток одговор на граѓаните и ВМРО ДПМН, односно да не му се даде оружје на председателот Иванов да ги блокира законите кои се од интерес на тиранските партнери во владата на Република Македонија. Секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривични пријави за лица поврзани со бесправно градење и несовесно работење во службата. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 47-годишниот МА од Сирија и против правното лице Рана ЈК Охрид Дуел поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело бесправно градење. Во текот на 2017 година во катастарската општина Велгошти во Охрид на улица Прва Македонска ударна бригада, пријавените како собственици инвеститори на градба, спротивно на законот за градење, односно без одобрение за доградба, издадено од надлежен орган на семената куќа бесправно доградиле приземје и подкровје. СВР Охрид исто така поднесе кривична пријава и против 51-годишниот ДШ од Охрид поради постојни основи на сомнение за сторено кривично дело несовесно работење во службата. Пријавениот во својство на собственик и управител на претпријатие од Охрид по долг временски период работел на начин што за да има поголема добивка, починатите лица за кои вршел погребални услуги, наместо да ги однесе во капела, ги оставал во комбето кој го паркирал во кругот на неговото претпријатие и другиот ден ги пренесувал и ги погребувал по селата, а на семејствата на починатите за превоз до градските гробишта, влез во градските гробишта и чување на телото на починатите лица во капела, им наплаќал одредена сума на пари. Пријавениот согласно законот за гробиште и погребални услуги бил должен телата на починатите лица да ги однесе на чување во капела во јавното претпријатие градски гробишта, да ги подигне од таму и да ги транспортира до гробиштата каде што е закажан погребот. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денеска беше облачно и свежо со повремени врнежи од дожд кои на места беа пообилни. Од овој влажен бран на повеќе места се очекува да наврнат над 45 литри на метар квадратен воден талог. Кон крајот на денот интензитетот на врнежите ќе се намалува. Утринската температура се движеше од 7 до 13, а дневната од 14 до 18 степени. Во сабота ќе има слаби локални врнежи од дожд, а од недела се очекува постепено стабилизирање и затоплување на времето. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Останете и понатака со програмата на О2 телевизија.